Бог се јави. Православните христијани на 19. јануари го одбележуваат празникот Богојавление, денот кога Исус Христос се крстен во водите на реката Јордан од Свети Јован, кој од тогаш се нарекува и Крстител. Овој празник уште се нарекува и водици, бидејќи на тој ден се врши водосвет од страна на црквата. Во Јордани е гнишајуши ся Тебе, Господи, Троическо и јави ся поклоненије, Родителе Бога, свидетелство ваше Тебе, возљубљенога Тја Сина именује, и дух во видње голубије, Извество ваше словесе утврждение. Јавјај се, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Во црквата постојат 12 големи господови празници, а еден од нив е Богојавление или познат како Водици. Овој празник се прославува 12 дена по Божик. Богојавление се нарекува затоа што на овој ден Господ Исус Христос ја почна својата проповед, крштевајки се во реката Јордан од страна на Јован Крстителот и претечата Господов. На тој ден се јави Света Троица, односно се покажа Света Троица. Тајната за Света Троица, значи за нашиот Бог, беше во Стариот Завет зацкриена. И токму со раѓањето Христово и со раѓањето на реката Јордан, каде што се крсти од Јован Крстител, се покажа тајната на Света Троица. Затоа го нарекуваме Богојавление. Бог се јави. Овој празник, значи, е 12 дена после Божик. Меѓутоа, празникот не е само на 19-ти, нели, како што видиме Богојавление. Тој почнува не само и предходниот ден на 18-ти, водопост, што го нарекуваме, или водокрст, затоа што празниците, посебно кога се поголемите, имаат свој предходно, пред да почне празникот, пред празненство ги нарекуваме ние. Тоа се денови кога, значи, се подготвуваме во црквата со празнични песни на самите богослужби, за да го восприемеме многу подобро празникот кој што ни доаѓа. Например, за Богојавление, неколку дена пред да почнеме, велам, значи имаме предпразнични песни кои што ги пееме на утрената, на вечерната богослужба, иако нели секој ден е посвета на некој светител, и овие денови како што сме денес, но сепак имаме дел од службата кој што е предпразнично, ни се најавува настанот кој што треба да биде. Повеќето пак во градот Охрид го чествуваме, нели, предходниот ден, или водокрст, како што го нарекуваме. Тоа има две имења на 18-ти. Водокрст или водопост. Тоа зависи од тоа, нели, кој ден ќе се падне. Бидејќи, нели, самиот ден Богојавление, датумот е еден, 19-ти, па така, например, ако се падне, еве, правилата само да ги кажеме околу Богојавление, ако се падне Богојавление, например, во среда или петок, тогаш Богојавление, говориме за 19-ти, тогаш нема да имаме пост, бидејќи нели знаеме дека ние православните христијани во среда и петок постиме. Така, меѓутоа ако се падне Богојавление сега во среда или петок, нема да се пости, бидејќи е голем празник. Но, ако се падне предходниот ден, водокрст, како што го велиме, така, ако се падне во понеделник, вторник, среда, четврток или петок, имаме строг пост. Тоа што значи? Дека тогаш, значи, ниту маслото не треба да биде присутно на нашата трпеза, и затоа го нарекуваме водопост, што би рекле, значи, постиме на вода. Но ако тоа предпразненство, значи, водокрст се падне во сабота или недела, тогаш исто така пост имаме. Меѓутоа, тој ќе биде малку ублажен, односно маслото е дозволено тогаш. Затоа има два називи за тој празник, водопост или водокрст, нели? Е сега, што се случува тогаш? Црквата ги подготвува верниците најчесто преку доаѓањето на богослужба. Значи, тоа е многу нешто битно за секој православен верник. Ако сакаме добро да ги познаваме празниците, не се доволни само да кажам контактните емисии или на телевизија, туку и пред се ни е потребно нешто да го направиме како православни христијани, како крстени христијани. Што значи тоа? Да дојдеме на богослужба. Дали тоа ќе биде на празникот? Дали предходниот ден, но сепак да дојдеме. Зошто? Бидејќи сето она што се пее на богослужбата и првиот и вториот ден, нели, сето тоа е на мајчин македонски разбирлив јазик, нели. Се до порано
да не говориме за колку години нели наназад, службите беа на црквено-словенски јазик. Тоа значи дека беа разбирливи само на малкумина. Па еве дури и тропарот нели кој што го пееме на Богојавление, сите го знаеме на црквено-словенски, ама која е смислата на македонски, треба значи малку да застанеме да се подсетиме што значи. Сега пак сите тие богослужби се преведени на македонски. И веќе имаме можност доаѓајќи на пример денот пред Богојавление, пред водици, значи на водокрст, ако дојдеме в црква, овој пат нели во ова 2017 година, водици, односно Богојавление се паѓаат во четврток, додека претходниот ден водокрст се паѓа во среда, нели? Дојдете во среда, во црква уште рано сабајле. Ние на пример свештениците во Свети Ѓорѓе, а и другите кои што служат нели во градов, ќе почнеме уште во 6 сатот наутро со службата. И тоа што се случува, ги служиме утрената, имаме часови се нарекуваат прв, трети, шести, девети час, потоа изобразителна служиме, па вечерна служба со Василијева литургија и потоа, после Василијевата литургија, излегуваме надвор, каде што ни е подготвено најголем сад со вода, каде што ги завршуваме Богојавленскиот водосвет. Верниците од Охридско имаат интересен и традиционален обичај, наследен од прапрадедовците. Имаат кум на крстот. Луѓето од куките се поделени во компании и тој што го има крстот го чува во котле во текот на целата година. Уште на 16-ти вечерта ќе дојдат во црква, ќе го донесат котлето со крстот, нели, украсен крст, со босилок натре ставен, босилок завиткан со црвена и со бела врвка, нели, затоа што следниот ден, односно во средата, како што ви кажам, нели, кога ќе се отслужи службата, исто така, ќе се напри Богојавленскиот водосвет и ќе се освети таа вода која што во тие крстови, која што стои во тие котлиња. Да речеме во Свети Ѓорѓе некаде и 20-тина и повеќе се собираат такви котлиња што ги велиме со крстови кои што ги носат верниците, а потоа ги носат нели во домот, односно тоа го прави нели го денешниот кум го прави кој што е на таа компанија или на таа фамилија кој што го пренесува крстот во тоа место или село каде што живеат. Водици и фарлањето на чесниот крст во осветените води на Охридското езеро е многу долга традиција. Повозрасните охригани раскажуваат дека дури и во времето кога државата ја забранува црквата и верските обичаи, сепак водата на овој ден се осветувала, а чесниот крст се фрлал во неа, што значи дека Водици се одбележувал тајно, исто како што и тајно се крштевале децата. Водици е празник на Охрид. Да. Вие сте еден од повозрасните охригани и варошани кои што со право може да ни кажат како се одбележувал овој ден во минатото. Па вака, да почнам уште од колку дете мало памтам уште во Бугарското. Јас бев мал, ама кај хоторот Александрија беше старата општина. И тука имаше тераса, на терасата имаше војници и кога се речеше колубиње, пуштаа голуби. И кога се завршеше, стрелба имаше по три пати, бам-бам. А пак кајчето беше направено со зеленило, со уредено. И тука беше владиката, градоначалникот и командирот на гарнизонот, војската. И што е важно, народов во водава клава снопчина со отрш снопој во вода и кога сите си зема вода кога се завршеше вордание крстот кога се крстена вода и се капеа и други, ама овие снопојве ги зема и ги носеа по нивјето, по дрвјата. На секо дрво врзваја од за береќе, за сега тоа го немат. Во комунизмот забрането беше фрлянето крст во вода и се фрлаше во црквите во Казан. Во Казан, ама пак не можеше тоа да се тоа држи. Другиот ден, ден на рибарите. И таа група деца што кои го фатеа крстот во Казанот, пак одеа на пристанище кај 2,5 сатот, тоа два тоа што работевме, во 2,5 да се фолет и еден рибар имаше обавезно со нив,
што се фалеше во вода. Крстот не се фалеше, ама се ке се пееше во Јорданија и ке се фалеа. Тие што го фатија и рибаров, како ден на рибарите. 20 јануари, тоа така го смета. Сене видо, не видо, не може. Ова црква наша, Свети Герекомија, Свети Никола Герекомија, Бучко, стариот Бучко тука, и Даркава. Тие беа како епитропи во црква, кој седов крстов од Попов и на Сареште. На Сареште, кај што ги тргаа бродоите, имаше дървено она, и тука ќе застанеа, во Јорданија ќе спија, ќе го фалија крстот. И тука, а пак, тука полицајец имаше, ама ништо не велеше, само гледаше. Значи, од недека 60-тите години, не знам толку како, стално се фалеше на Сареште. Крстот, мислам, во Охридов, во градов. И дали попот тогаш претпоставувам дека не Попот не. Тој не смееше и многу сомнително. Зашто и тогаш беше не ко сега во 10 сатот, тогаш беше во 5 сатот од сабале рано пред зашто се одевме на работа. Во 5 сатот се фалеше крстот во црквите. И попот не смееше, овие двајца. Бучко и Даркава, крстот, и тие ќе испеа во Јорданија, ќе опалеше. И така, тоа се остана во градов. Така, дали некогаш се случило некој да биде повикан на разговор во полиција од фрлачите на честниот крст, од капачите? Никој не беше повикан и никој не знам да се разболел во тоа, зашто зима е, ево, како е се студено, да се фалиш во вода. А се капеа и после крстот, дори на јанов на Сареште се капеа и жени. Се, водата беше крстена и се капеа. И никој не... Јас неам чуено да се разбудел за водици. И после ова... Кога се распадна Југославија, по ослободувањето на Македонија, тогаш црквата се истроши, почна и да се фрлят крстови на пристанище. Тогаш се береа, си беа попојве договорени, мислам, од Герекомија, од Каменско и од Свети Георгија Вашка Мала, ќе се трнеа група, така со знамена црковни, и овие ги чекаа кечинарон од Каменско, кој ќе дојде од Свети Георгија, и ќе одеа по чаршијава и на площад, ќе се сретнеа со овие од Грекомија и одеа на... Ама тогаш беше отпори многу гужви. Секако, се направи ред. Оте војните брочина ќе застанеа, качина не пуша внатре да влезете. И имаше една клаја на фортома. Од та фортома не смеа да влезат капачеви. Ни кајче, ни капачи да ќе влезе, кога се речеше во Јордање тогаш. Зашто уште не рече во Јордање, тоа сите беа пред Колцено. Од Колцено го полеше владиката крстот. И ќе се речеше во Јордање
три пъти и го фърля кръстот. И памтам сега и нашия владика Тимотей, кога ги хвафаше от Варош. Пуф, пак от Варош. Пак от Варош. Стално кръстот се фашаше от Варош или от Месагостров деца. Никой от другиве мали. Защо не знам дали, защо овие учени да дадли свет. Тука имаше нещо. Нема, защо той Максус го флеше друго место, ова вона, та не е кај Варошаниве, децава, или од Мусагасово. Ама пак ќе хватеше некој от тука, туре, пак му беше криво некако, не знам. Ама факт е дека Варошани и Месокастрени најчесто го ти го фаќаш, јас не памтам некои други. Тоа се деца там, родени токму тука на бригото до Христо, тоа Христко, тука израснале да. И знаеле, главно што знаеле да дал десет. Значи тој е крстот. Имаше долу како олово, нешто и пропаѓаше. Не седеше горе, како по овие други веќе се дадени горе, да не биде, него долу и овие се долу се не, ке се најде. И а народ полу. И од тука чим се она беше свршеше церемонијата. Немаше ко сега што беа по кафаниве раки и топли да се даве. Да, сега после фаќањето на честниот крст се оди во гостителските објекти. Објектите, најчесто тука музики се даваше без пари и се дават. И ден денеска се дават уште раки топли без пари и се ракија се валеше и на площад, мислам, на пристанището тука се даваше. И тој беше празник голем за градов. Голем празник за градот беше. И како да речам, утредента, ден на рибарите, се фрлеше, не на пристанеше, него на Сареше. Защо на Сареше, тука беа с простори, се вики тие, ке шо ги чува, ке шо ги клава влакоите рибарите, се сушаа тука. Тоа е рибарско место. И се фрлеше другиот ден на Сареше од брод, ама мислам јас дека некој од дали од Велес, дали од Кавадарци носеше буре со вино. И наместо крст се фрлеше буре, се фрлат буре со вино. И кој ќе го фатат, ќе го земат. Таа традиција и денес се уште. Таа традиција уште и на Сареше полно уште. И исто се давет и таму топли раки се прави тоа вона. Тој ден е голем, тие два дена се најголеми, се празнуваат. Водици и Свети Јован. И Свети Јован крстител. Крстител. Така бидејќи денот на рибарите е Павлов ден, ако не. Павлов ден, ама и се одбележува, бидејќи тога скокали тога, рибарите, најверојатно. Да, да, да. Максус, зашто не смеја да од црква, него рибарски ден, рибарите го славят за тоа. И тоа беше. А сега од каде не? Народ иде тука полно. И а едно е, пак ќе кажам и преска кажам, како да е студено ова, она, сега се пачкае сега. Сега Црвен крст пред шатори, ги прегледвит тие што кокет и после ако има некој пак го после тоа го прегледа, што ладно е. Тогаш немаше, ама јас не слушнав некој да се поболил на тој ден. И секој се земат вода во шише за дома за крстена вода, таа е. Рековме дека сега се одбележува веднаш по фрлањето на крстот, фаќањето на крстот, охријани кои што доаѓаат масовно на брегот на Охридското езеро околу пристаништето, по кафеани.
Како било тогаш? Дали куките биле отворени на овој ден? Во Варош, во Месокост? Во Васов сите беа отворени. Се ги чека родбините и пријателите. Што се служеше тогаш на тој ден? Тогаш на тој ден се служеше, најпека се служеше чорба топла. Нарочно пача. Пача, ама топла. И питулици се праја, и топли раки, тоа се знаеш. То обавезно немаше куќа што немаше да дој некој да му дој некој пријател или родбина од друго место. А сега пак истото и сега се е чуваме правиме чорби за пријатели и родбини, а од тука се не ој бе кафаниве. Тука се сите песни и ова вода. Како вие го доживувате овој празник? Овој празник е, како да ви кажам, најсрќен празник. Зашо, ево, Божик е голем, Велиден е голем. Тие се најголеми Божик и Велиден. Ама ова е зашо со сите заедно, по кафани, со песми, со пијане, е по-срќен, вака мислам, а иначе Божик Велиден си го чека дома. Иде по младите, ке по старите. Тоа е родбински, а сега вака сите заедно, пријатели, другари, непознати и познати, одет, тоа е голем ден. Голем и ден. Во Охрид најмасовно се обележува. Во Охрид најмасовно и од година на година се појке и појке идет и од секаде сега викаат се на телевизија, кажуваат од Србија, од Бугарија, тури и од Америка некој ќе дојде годинава. Тоа е како да ви кажам, голем ден. Празник за Охрид. Празник за Охрид. Јас ќе ви кажам нешто и друго, ако не е за Охрид, за Белград. За времето во имавме едни мои родбини во Кралевина Југославија, во Белград работеа и тие се не кога правевме мова да веле на Сава кога се фолеше крстот или охрчени или стручени кога фатија крстот во Белград Белградчани никој не го фаќал. Добро обучени израснати покрај вода. Покрај вода или охрчени или стручени срши во Сава го фолеле крстот на времето се не знам. Така, колко е точно ова, ама точно е зашо стари други кажува, не мамја. И тоа е, ова е голем празник, голем ден за Охрид, нарочно, и за Охриджани, за сите Охриджани. За сите, не само за Варошани и Месокостани, тоа е празник за цел град. И во Охридскиот регион се одбележува со кумови нели на овој празник, да. Кумови на крстот. Кумови. Исто така масово. Да, масово. Мала со мала, на пример, овдека друго место се имаше кум. Ево, Желко пред две години беше овдека кум. Така. Пејачот Желко. Естрадниот пејач Желко Јоксимович. Јоксимович. Тој беше кум. И кои не се беа кумови, политичари, јаки други. Тоа е ден за цел народ. Така се одбележи пристојно, убо и достоинствено. И што да кажам, тоа е еднушка го чекаме стано со среќа да се го дочекаме и до година здрави и живи, зашо ама тоа е пак тоа ми е зборов, нема сега да клавет овие што рековме снопои, а понапред се клаваше снопои од трш. Така, таа традиција веќе не се практикува. Таа традиција не, а тоа беше обавезно и на секој дерук се врзеше од
во тој... Предпоставувам за здрав род, бидејќи за... водата. Да, тоа е осветена за родот, за се. Добро, сега и немаат многу ниви, многу земјоделски површини. Така, па зашто поќе... Тогаш било приоритет, може би, приоритет, зашто беа... Не, секој си имаше тогаш, се не, да. Немаше... Беа одземени нивето, ако имаше некој, ама... Умре се таа работа, ама... Тери пак да се продолжи тоа, таа традиција, што е од Господа, не од мене, од тебе. Ова е аманет до помладите генерации. До помладите да го продолжат. Традицијата. Та традиција. Славе Бучков, кој потекнува од стара охридска фамилија, откако памети за себе е дел од одбележувањето на водици во Охрид, неговиот татко Антон Бучко е иницијатор за легализација на фрлањето на чесниот крст во езерото, а Славе пак учествувал во манифестацијата водици како капач, како организатор преку Сдруженијето Богојавление, но и како коавтор на книгата «Охридски богојавленски водосвет» заедно со Паско Кузман. Еден од најголемите празници во православието е Богојавление Водици. До 1946 година во тогашна Социјалистичка Федеративна Република Југославија, односно во Македонија, се празнувал непречено тој празник на 19-ти, а после и на 20-ти за денот на рибарите. После 1946 година следи од тогашните власти, значи владел комунистички атеизам, тие не дозволувале ова манифестација јавно да се врши, него само во кругот на дворовите на црквите. Значи, од 1946 па натака овој празник се прославувал, но така да речам во една мала скриена форма, само во кругот на црквите. Значи, крстот, чесниот крст, свештеното лице го фрлал во голем сад, кој го вика Аранија. На собраните луѓе, односно деца, го фаќаа крстот и церемонијата завршуваше. За да се ова работа зголеми, значи на општинско, па потак и на републичко и на повисоко ниво, се формира еден иницијативен одбор, меѓу кои членови беа мојот татко Андон Бучков, Ѓурги Арнаудов Дарката, Ѓурги Климе Мартин, Ставре Боев и други кои што сакаа, значи, фрлањето на крстот за денот Богојавление Водици да се изведува во езерските води, како што му прилега. Но, од страна на црквата, дали тие се плаша или не, нека кажат тие, немаше смели свештени лица кои што тоа би го извршили. Во неколку наврати, мојот татко Бучков Антонта и Ѓорги Арнудов Дарката, после богослужбата го земаја крстот од свештеното лице и во местноста која се наоѓа позади мене на стотина метра, значи Сарајште, го фрла крстот во езерските води и на тој начин го промовираја празникот. Потоа првиот чекор во 1957 година го направи мојот татко со Ѓорги Арнаудов Дарката, кој што се искапија во местото Сарајште. И а покасно во 1973 година пак Ѓорги Арнаудов Дарката од попот Смилјан го зеде крстот и го фрли во езерските води. Тогаш Наум Чукале го фати крстот и од тој момент натака се смета дека почнува зачетоците за легализација на фрлањето на крстот во езерото. Наредниот ден, значи на 20-ти, ново место овде, имаше едно пливалиште. Мојот татко, заедно со Ѓорги Арнаудов Дарката, се искапија пред стотина луѓе гледачи и со тој чин започна легализација за фрлањето на крстот во езерските води. Но свештените лица нема храброст тоа да го фрла, да го права, значи на 19 јануар. Тоа го правеше мојот татко Ѓорги Арнаудов и други членови од иницијативниот одбор. Покасно во 1900
90-та година владата на Социјалистичка република Македонија дозволи да се фрла крстот во езерските води и митрополитот Дебрско-Кичевски господин Тимотеј, ново место овде, го фрли чесниот крст во езерските води пред околу 20.000 луѓе и од тој ден па натака редовно се фрла чесниот крст на ново место во езерските води и традицијата продолжува. Сдружението Богоявление, чи член бевте и вие долги години го да ја организираше ова масовна манифестација, црковно да верска манифестација. Како беше тогаш, како се одбележуваше? Значи, 1990 година па до 2003 се организираше, да речеме, стихино. Кумови, немаше луѓе кои што беа кумови, но имаше организатори, сепак тие членовите на иницијативниот одбор, тие го организираа свеченото фрлање на крстот ново место. Односно, после 1990 го фрли господин Тимотеј крстот ново место. Од 2003 година се формира Друштвото за целосна емансипација на МПЦ Богоявление и тоа ја зеде, да речеме, под рака ова манифестација и целта наша беше да се промовира на пошироки размери овој празник. Затоа првично ние зедовме кум човек кој што не е од Охрид. Најдовме на некои отпори. Покасно зедовме еден познат естраден пејач од Република Србија и тој да биде кум. Така да сакавме оваа манифестација да ја рашириме, ако не повеќе, на балканско, на европско ниво. Но вистина успеавте во тоа? Успеавме во тоа, но до пред две години некои луѓе, може би некои работи му смета или не разбира работата која што ние ја работивме, и рекоја дека немало потреба да има кум, немало потреба да има музика, немало да има потреба дарови, немало да има потреба некој некаде да руча. И така од лани, па и годинава, како организатори се јавуваат локалната самоуправа и МПЦ. Меѓу другото, вие сте еден од авторите заедно со Паско Кузман на книгата Охридски богоявленски водосвет. Што содржи оваа книга? Оставате, значи, едно вредно дело, една историја, една традиција напишана која што ќе остане за идните генерации. Да, како прв автор беше Паско Кузман, но покасно поради низа причини се приклучивме и ние, значи јас, Зоран Велјановски Летра, Митко Пендовски, значи како коавтори и заедно ја пишувавме таа книга. Значи првиот првото издание претрпи уште неколку изданија и дополнети изданија, така да секоја година што се случува работи, ние ги допишувавме во таа книга. Значи, после 20, 30, 50 или 100 години не може никој да памти, него не мора да има документ да се чита што се случувало, за да не се заборави. А историјата мора да се пишува, никој не ја памти. Вие сте и еден од скокачите по чесниот крст во водите на Охридското езеро. Колку пати сте скокали? Какво е чувството? Дали некоја сте го фатиле чесниот крст? Не, не го јам фатино чесниот крст. Повеќе пати сум скокал и до лани скокав. Ако е многу ладно времето, понекогаш поеднаш се капев, но зависи од многу работи. Јас, значи, мојата работа си вршам, на тој ден си се капам. До сега не сум се разболел и му советувам на секој кој што се чувствува способен, кој што е здрав, на тој ден да се искапи и да се крсти уште еднуш, како не е веќе крстен. Петар Рупески од Варош е еден од повеќето охриѓани кои неколкупати први допливале до чесниот крст на водици што се фрла во осветените езерски води. Рупески и овој пат беше среќен како и минатата година. Охриѓанецот Петар Рупески од населбата Варош е еден од повеќекратните пакети на чесниот крст на овој празник на Богоявление водици се фрла во Охридското езеро. Колку пати сте го фатиле чесниот крст? Сепак ви заблагодарувам на вашата покана, да сум гости на вашата телевизија. Јас сум Петар Рупески
и повеќе кратен фаќаш на Чесниот крст, три пати го имам фатено Чесниот крст, од кои минатата година, 2006 година, како најсреќен оваа година, со големи амбиции, желби и можности, се надевам дека повторно ќе ме снимите на ова место, каде што ќе го имам повторно крстот во моји раце. Тоа е чувство, ево, например, водата сите знаете дека е ладна, дека времето е ладно, сите тие најави за не знам какви она, но волјата за да се биде до Чесниот крст и да се фати Чесниот крст, не не поколеба ни мене, ни моите, мојата тајфа, за да го сториме тоа повторно, традиционално, како што долика за населбата Варош, за да се направи таа традиција, како што треба, и оваа година. Правите ли подготовки пред да скопнете на празникот водици во осветените езерски води? Дали предходно се подготвувате или... Значи, подготовки. Подготовки за овој празник нема, него самото чувство и волјата не тера преку целата година да се позиционираме со мислите само на овој празник. Се верува дека оно што ќе го фати крстот му носи среќа. Дали е тоа така? Искрено да ви кажам, да. Значи, како и минатите години, ова година ми беше една од најсреќните години во мојот живот. Ми се десија многу убави нешта, мене и на мојата фамилија. И се надевам дека секој кој сака да фати Чесниот крст, да му се донесе таква среќа, да си го дожи истото која што мене ми се деси ова година. Што налага традицијата на овој ден, повакјањето на Чесниот крст? Каде одите со тајфата? Што правите? Традицијата. Значи, традицијата налага, ние секоја година, откако ќе се фати Чесниот крст, се собираме во една малска црква, организираме на тајфи, кои ќе поминат со Чесниот крст, за да се осветат домовите. Тоа е сега во рамките на можностите, колку се може да се покри градот, сепак секој сака да лези Чесниот крст во домот, да биде осветен, да биде испеа на песната. И после тоа се собираме во едно друштво и си го прославуваме на наш начин, самото фаќање на крст. Варошани вела дека се најсетни кога станува збор за нуркањето и барањето на Чесниот крст, што го фрла владиката. Па, најсрекни. Да, најсрекни, но и најмотивирани, обземени од целата атмосфера и самото то објаснувањето на старите како се фаќало крстот и каква благодет е да се фати Чесниот крст, самата таа мотивација донесува да се фаќа, мислам, то не е некое си нормално правило, но претежно од стариот дел на градот да биде крстот, затоа што тие си имат и некои си нивни традиции околу легувањето во домот. Па, и родени се покрај, да. Израснали покрај. И не би било добро таа традиција да се прекине, како што знаете пред некоја година, тоа се прекина таа традиција и беше некако све тоа конфузно. Но мислам дека нема тоа веќе да се повтори и дека ќе како што вевчанци знаат да си го организираат нивниот карневал, така да се организира празникот водици во духот на традицијата, без големи манифестации, без не знам какви паради и така. Водици е празник на Охрид. Како вие како млад човек го доживувате овој голем ден? Еден од големите 12 празници што ги одбележува црквата. Како го одежуваме? Па ние сме воспитани во духот на традицијата и овој ден го доживуваме како и сите други денови, но со некој посебен акцент, кој го сите 365 дена го чекаме да дојде тој момент и да го прославиме на начин како што ни налега и како што знаеме. Предпоставувам и утринската литургија пред скокањето по Чесниот крст, неизбежен дел. Значи, утринската литургија пред тоа неколку дена бараме благослов од еден монах и така. Мислам, тоа е мое. Сакаме така, малце да се обележиме на подруг начин, а му посветиме малце поиќе внимание на самиот празник. Thank you.
Тоа беше 2004 година, точно пред 13 години. Се сеќавам дека надвор времето не беше многу ладно, но водата, разликата помеѓу воздушната температура и температурата на водата беше голема. Водата беше матна и ден денеска кога си се присетувам на тој момент, не можам да сватам како се случи тоа, беше многу брзо. Секако, видите, фаќањето на крстот не треба да се свати како едно суеверие и дека треба да донесе некому среќа. Треба фаќачот на крстот да служи за пример на другите, на тие кои што сакаа да го фатат, односно да живе според христијанските норми, канони и така натака, да биде примерен за општеството, а потоа и среќата сама ќе си дојде. Ако не правиме греф, нема да не најде несреќа. На денот по водици, 20 јануари, се прославува празникот Свети Јован Крстител и овој празник се одбележува масовно во Охрид со традиционалното зимско капење во местноста Сарајште, со подготовка на рибина чорба, со топла ракија и вино и со пржени плашици. Но овој ден во минатото се капеле рибарите, означувајќи го крајот на забраната за риболов на пастрнката, познат меѓу народот како Татилј. Со Богојавление водици завршуваат зимските празнувања како што се Баддик, Божик и Нова година, односно Василица. Завршуваат и 12 некрстени денови, а се верува дека водата која што се осветува на овој ден има лековити својства.